Ние ќе правиме акција каде што ќе поставиме неколку стотини нови корпи за џебен отпад на повеќе локации во општината, додека заедно со град Скопје влегуваме во инвестиција, веќе е тендерот во процедура во град Скопје за нови контейнери на територија на градот Скопје, кои што фазно ќе се менуваат, меѓутоа доминантно во првата фаза ќе бидат променети, тоа се нови хидраулични контейнери кои цело време ќе бидат затворени, ќе се отвораат на специјална педала која што ќе може да се користи за отворање нистите, со тоа ќе се превенираат разни улични животни како мачки, како кучиња, птици и слично да го разнесуваат отпадот и ѓубрето од контейнерите и секако нема да имаме грда слика по улиците каде што се гледат контейнери полни со ѓубре или каде што се шири миризба. Практично овие контейнери ќе бидат фиксни и ќе бидат цело време затворени, со тоа верувам дека навистина ќе добиеме зголемено ниво на хигиена во општината. Ние ги ствараме предусловите, нови корпи, нови контейнери, подигање на кабастиот отпад, поредовно чистење, работни денови повеќе на хигиеничарите наши, ново возило набавивме за подигање на отпад. Сите предуслови ќе ги створиме, меѓутоа не може да секој граѓанин да не учествува во одржувањето на здрава животна среда, така да предупредувам уште од сега, ќе предупредам и тогаш, со двајцата нови комунални инспектори навистина ќе имаме покриеност на теренот и дали се тоа градежни компании со кал на гумите, дали се тоа градежни компании кои што фрлаат отпад, дали се тоа физички лица граѓани кои што несовесно фрлаат кабаст отпад, шут, џебно ѓубри и слично, ќе бидат санкционирани во некои случаи и по неколку илјади евра. Затоа не сакам, не е целта да печалиме или да заработуваме преку казни, целта е да воведеме ред, затоа предупредувам уште од сега граѓаните да внимаваат, да не биде после дека не знаеле дека има нови комунални инспектори во општината.